Избори мора да се одржат што поскоро и тоа треба да се случи на 5 јуни. Само така државата ќе излезе од наметнатата политичка криза. Веќе предолго Македонија се соочува со оваа криза која ги нарушува нормалните текови. Ова се дел од ставовите кои синоќа ги изнесоа поддржувачите на граѓанското движење за одбрана на Македонија во Велес. Дека ние не можеме бескрајно да бидеме во оваа агонија, агонија без крај, без избори и без почитување на волјата на мнозинството. Една функционална демократија подразбира почитување на оној кој добил еден глас повеќе или кој има мнозинство во парламентот. Таа волја веќе подолго време, неколку години, најмалку две години, не се почитува, тоест е суспендирана демократијата во нашата држава. Затоа ние како граѓани сме должни да го кажеме нашиот став и час поскоро да одиме на избори. Протест низ улиците на Велес одржа и граѓанската иницијатива Протестирам. Синоќа стигнаа прво до општинската зграда, а потоа се упатија кон центарот на градот. Велат дека нема да се откажат од барањата. Револтот и понатаму ќе го искажуваат на овој начин. Значи, овдека сме денес по 12-ти пат, граѓаните на Велес го искажуваат својот револт на улиците. Се надеваме дека нашите барања ќе бидат исполнети. Реално има позитивна атмосфера околу нашите барања. Се надеваме дека во најбрз можен рок аболицијата ќе се прекине, избори нема да има на 5 јуни и дека граѓаните ќе се задоволат, ќе го задоволи тоа револтот на граѓаните и нашите протести ќе продолжат се додека не се укине аболицијата и останатите наши барања. Веќе десетина дена во Велес, поддржувачите на двете страни излегуваат на протести. Истите минуваат мирно и без инциденти.